цел живот сакав да патувам. Значи немам, бев многу љубопитен. Како е таму? Зашто е таму? Како отишле они? Сигурно отишле они, можам и ја. Сакам да видам ова, сакам да видам тоа. Како да отидам да го видам тоа? Јас сум Драган Топчанов, од предизвестно време конечно аматер фотограф, пред тоа бев професионален фотограф. И мислам дека едно од најголемите задоволства што се случува кога стануваш аматер повторно, бидејќи не зависи од некој да ти каже што да фоткаш, него си фоткаш тоа што сакаш. Со сопругата патуваме по цел свет. Малце сме ограничени сега со детето на некои поавантуристички места, не можеме да одиме, бидејќи он не може тогу да не следи, али почнува се, кај да е. Еве сега рушевме рекорд 6-7 километри ги испланинари. Бев објавен во National Geographic неколку пати, работа за Lonely Planet поголем период. Добро чувство кога ќе бидеш објавен на некој таков портал или таков магазин е доста голем успех за фотограф. Планинари сме цел живот, значи од тоа што фотографијата не останала на секаде и буквално фотографијата искористивме како нешто што ќе ни ја задоволи големата желба за патување. Значи, преку фотографија успеавме да патуваме на секаде. Ај си дека кажат, не ве за пари имаш од негде, не, ја дојам од многу сиромашно семејство. Значи, све што имаме направено со жена ми, исто и она. Е, сами сме направили, од 16 години. Да, со Едит се запознавме на Хималајте. Бевме на Напурна и требаше да искачиме 5600 метри надморска височина. И заедно поминавме. И од тој ден сме заедно. Сега нарочуваме 10 години, мислам. Ќе биде овој септември и баш сакавме да идеме за Непал повторно, се вратиме да направиме мислата тура. Влегов таму спремен со парите, ја купив приколката, никад во живот не сум влечел приколка. Малиот го ставивме дека се спремавме да спие внатре, зашто имаше година дена, не знам колку беше, ја закачивме и почнавме низ Германија. Потоа отидовме до Северна Норвешка, значи 18 км поминавме со него, со приколката влечевме 6 месеци. Се вративме и видовме дека ни е тешко со приколка, викам ајде да земеме кампер. Продававме приколката, купивме кампер, го спремавме сами 6 месеци. За нас Македонија е една од најубавите земји, бидејќи ние како мини Швајцарија некако. Значи толку многу планини, толку многу мини селца, значи можеш буквално да како што има у Непал или у на Пиренеите да фатиш и да планинариш цел месец два и да имаш место каде да спиеш и да гледаш нови работи. Значи сите национални паркови да ги поминеш, езера. Ти реков ми рече само што проблемот кај нас е што немаме инфраструктура. Значи не можеш да стигнеш, поготово ако си кампер. Значи не можеш да се да влезеш, све е диво градено, нема патишта и малце е ризично. Стигнавме на Плачковица. Прв пат сме во овој регион, значи од Радовиш нагоре, за кој не бил, и природата е преубава, преубава. Имаме околу едно сигурно 30 души, 30 кампери што веќе идат во Македонија, што доаѓаат и ги посетуваат овие места што ние ги поминавме сега. Пример Мариово, Прилепско, Битолско, Мариово, Кајда, е такви села, такви градви уникатни што се останени да скапуваат народ. И сега кај да идеме тука, не сме гладни. Не трошете време на системски работи. Некам луѓето да бидат у системот, влезени од мали деца да ги стават у систем, да тера дека треба до 25-6 години да биде у образование, за после да може да се вработи у тоа со системот го изрежирал и за тоа што го спремале цел живот. Чи почни од мал, гледај како да направиш нешто од тебе, барај предприемачки дух, entrepreneurship, како да направиш пари, како да искочиш од дупката, живеј го животот, гледај. Мислам дека најголема карактеристика за мене и за жена ми е не е слабост, него е тен си да викат храброст, имаш ова. Не, ја мислам дека сум преголема љубопитност.